Жикица Ивановски е еден од нашите најуспешни ултрамаратонци. Штипјанецот има голема и успешна кариера како ултрамаратонец, но како започнал со овој спорт открива во спортскиот магазин Трибина на М-Нет телевизија. Првично немам некоја тркачка позадина, освен тоа што сум тренирал фудбал. Меѓутоа, додека студирав во Скопје, се бавев со алпинизам и на некои, обично после завршување на тренинзи, правевме некои истрчувања за, нели, за растеретување на мускули, на раце. И таму запознав пријатели како Трајче Панковски, Марин Стојановски. И тие ме поканија да одиме на Фрушкогорски ултрамаратон, кој се одржува во близината на Нови Сад, тоа е, да речам, нивна планина. Така. Фрушка гора, која што има висина, мислам, до 700 метри највисока точка, дека. И како ми дојде како предизвик, рекоа, има трка од 103 километри, ќе одиме, ќе ја пешачиме и успешно ја завршивме таа приказна и од таму почна многу работи после. Ивановски открива кој бил неговиот најголем предизвик кој успешно го совладал. Тешка, можеби, најтешка, можеби, беше првата 100 мили во 2014 УТМБ, дека искрено немав ни познавање како ќе изгледа тоа и тоа мислам дека беше најтешко и беше предизвик и да се финишира на УТМБ. Штипјанецот во Трибина открива и на кој резултат е најмногу горд. Можеби таа 2014 првото УТМБ, односно второто, бидејќи 2012 бевме со Трајче Панковски, но поради невреме се скрати трката на 105. И 2014 мислам дека ми е како за мене, мислам, најгорд се осеќам на тој резултат, за помалку од 32 часа успеав да го финиширам. И таа беше првата моја трка од 100 мили. Инаку, после тоа имам, да кажем, и побрзо време на 100 мили, но сè е релативно во зависност од теренот, може теренот бил полесен и Ивановски ексклузивно во гостувањето во спортскиот магазин Трибина на М-Нет телевизија открива дека цели кон голем предизвик за трка од 320 километри. Немам некоја конкретно сега трка, меѓутоа би сакал на една трка има во Италија, во долината на Аоста, која што опфаќа еден дел и од УТМБ, што е околу трката околу Мон Блан. Така. Трката се вика Tour de Géants, значи, круг на гигантите или така, во превод. Така. И има разни должини, јас би сакал да се пробам на, има дистанца од 320, да пробам нешто поекстремно, поголемо и За овој предизвик нашиот најдобар ултрамаратонец вели дека треба сериозни подготовки за успешно да биде совладан еден ваков предизвик.